Со вчерашниот демант на СМ станува јасно дека обвинителите Абази и Коларевиќ повеќе се занимавале со земање на изјави од некомпетентни лица, наместо да истражуваат сериозно и да обезбедат докази за оваа набавка на мазут скапа 167 милиони евра. Исто така, може да се заклучи дека биле селективни и не ги ни прочитале извештаите на релевантните органи, како што се Државниот завод за ревизија и слични на нив. Државниот завод за ревизија во 2024 година утврдил дека при оваа милионска набавка се испорачувал мазут од различен добавувач од оној кој што бил утврден во договорот на СМ, ТЕЦ Неготино и добавувачот. И второ, стручни лица од СМ утврдиле дека мазутот бил со голем број на нечистотии кои што предизвикувале дефекти во мазутната станица на ТЕЦ Неготино.